Кошаркарската екипа на Основното училиште Свети Кирил и Методи од Кочани со убедливи победи претходно на општинските и регионалните натпревари го освои првото место на меѓурегионалните турнири што се одржаа во организација на Федерацијата за училишен спорт на Македонија. Тие за прв пат беа организирани и за ученици од шесто и седмо оделение, со цел да бидат вклучени во спортот уште од рана возраст. Екипата на Основното училиште Свети Кирил и Методи од Кочани континуирано беше прва на општинските и регионалните натпревари, за солиден успех да постигна и на вториот завршен меѓурегионален турнир, одржан во Гевгелија, со екипата на Основното училиште Видое Подгорец од Струмица. Турнирот го заврши со 31 спрема 15 за кочанската кошаркарска екипа. Тоа се резултати кои кажуваат дека овие ученици и спортисти кои работеа под менторство на професорот Ивица Цимбалевиќ имаат добра основа за понатамошни континуирани успеси. Дополнителен успех е што училишната кошаркарска екипа пак, составена од ученици од девете оделение и покрај повредите кои ги имаа учениците, го освои четвртото место на републичките натпревари за оваа учебна година.